Почитувани, Државната комисија за спречување на корупцијата не го гледа тоа што целата јавност јасно го гледа. Антикорупцијската комисија не гледа дека Зоран Заев, спротивно на законите, во текот на избори распиша огласи за стотици вработувања кои ќе ги плаќаат граѓаните. Државната комисија за спречување на корупцијата не гледа дека заради антидржавните и криминогените политики и заради неспособниот кандидат Стево Пендаровски, Зоран Заев се обидува со државни ресурси да придобие поддршка. Државната комисија замижува пред фактот што десетици функционери на СДСМ одбиваат да достават одговор во врска со сомнежите за непотизам и за згрижување на своите блиски на добро платени места во државни институции на трошок на граѓаните. Почитувани, антикорупцијската до ВМРО ДПМН достави заклучок по барање согласно Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер во врска со вработување на мајки, сопружници, синови, керки и актуелни функционери, а образложението на комисијата е скандалозно само по себе. Почитувани, владата и СДСМ тонат во криминогеност. Транспарентноста од нивните усти е само празна флоскула, празен збор, уште едно министерско место и можност за вработување партиски кадри. За СДСМ не постои закон, не постои институција, не постои држава, постојат само криминогеност, корупција, непотизам и лага. Над 50 избрани и именувани функционери не пријавуваат промена кај своите роднини, кој каде бил вработен, именуван, унапреден. Тоа инаку е законска обврска во рок од 10 дена од промената на работниот статус на роднината, комисијата да биде известена од функционерот. Државната комисија за спречување на корупцијата во одговорот до ВМРО ДПМН потврди дека над 50 избрани и именувани функционери спротивно на Законот за спречување на корупција и судирни интереси не ја информираат комисијата за именување или вработување, унапредување на член на неговото семејство во државен орган, орган на локалната самоуправа, јавно претпријатие или друго правно лице што располага со државен капитал. Меѓу овие над 50 функционери звучни имиња и презимиња од власта кои не поднеле пријава за промена до комисијата, кои не го почитуваат законот, не се грижат за корупцијата, непотизмот, неказнивоста, се и ќе набројам дел од нив како Костадин Костадинов, пратеник, чија што тетка е вработена во општа болница во Струмица, Фросина Ременски, пратеник за назначување како член на надзорен одбор во ТЕЦ Неготино на прв братучет. Па одиме понатаму Максим Димитриевски, градоначалник на општина Куманово за вработување на сестра во училиште во Куманово. Па понатаму, да речеме, Душан Вукадиновиќ, директор на Рудници Рек Битола за вработување на сопругата во термоелектраната во Рек. Оливер Илиевски, директор на водостопанство за вработување на сопругата во МВР, и тоа од 8.10.2018, значи половина година. И низа други, да не ги терам сите 50 примери, ги има во сите општини, во секое место, секаде каде што може да биде вдомен, да биде вработен некој близок, некој роднина. Внимавајте, избрани и именувани функционери на власта на Заев не ја исполнуваат законската обврска, не ја регистрираат институцијата, што е многу индикативно. Ова непријавување е индикативно. Прво, непријавувањето е спротивно на транспарентноста во која што е мода да се колне оваа власт. Второ, непријавувањето значи и криење. Па што ли се крие, што ли би се открило ако овие и други функционери ги пријават вработувањата на своите блиски во Државната комисија за спречување на корупцијата? Дали ќе се открие вработување под притисок, дали ќе се открие не само непотизам, туку и злоупотреба на положбата, трговија со влијание, закани, местени вработувања, местени конкурси. Почитувани, долго време немаше антикорупцијска комисија, ја откривали ова однесување причината за тоа. Власта, почитувани, покажува непочитување на комисијата и на законите. Комисијата мора да поведе постапка и мора да почне да спроведе спроведување на законот со прекршочни казни за овие лица. Поминати се не 10 дена, туку половина година од некои случаи. Државната комисија за спречување на корупцијата мора да се ослободи од притисокот на Зоран Заев и на власта и мора да почне да го контролира незаконското работење. Се спротивно од Државната комисија за спречување на корупцијата е поддршка и поттик
кон нетранспарентноста на оваа власт. Ви благодарам.